Денеска во чест на великомаченикот Георгиј се слави празникот Ѓурѓовден. Тој се смета за најголем празник што го слави не само христијанското, туку и целото население во Македонија. Во негова чест се слави празнувањето на природата, разбудувањето на животот воопшто. Именден празнуваат Ѓоргија, Ѓуро, Ѓурѓа, Ѓоре, Ганка, Ганчо и други. Неслучајно го носи епитетот великомаченик, бидејќи со својот живот, а и со својата непоколеблива вера, покажува како треба да се љуби Бога, како треба да се сака и Бога и Црквата Христова, а нели како што знаеме од неговото житие и на маченички начин го положува својот живот. Во текот на целата Светла седмица не е предвидено постење, затоа што е благословена на секаков вид на храна. Прва недела, односно во целата Светла седмица по Воскресението Христово, и во среда и во петок, ден кога обично се пости, оваа седмица е разрешено и поради големината и величината на празникот, воопшто не се пости, односно е благословена употреба на секаква врста на храна. Вечерта спроти Ѓурѓовден се запотнува со гранки од леска и со кукурек. Според верувањето, потката треба да ги чува објектите и предметите од разни опасности, болести и други несреќи, а нивите, заедно со бирикетот, од секаква штета, од порен дожд, од штетни животни, инсекти, болести и слично. Со песка се запотнуваат нивите, леите, куќите, плевните и други поголеми објекти. Леската, според народното верување, е сигурен заштитник, особено од град и гром. Во леска гром не удира, бидејќи Господ ја благословил, а удира само во дрво под кое седи ѓаволот. Се верува дека на Ѓурѓовден не треба да се спие, бидејќи главата може да ве боли цела година.